Два шлепера минерална вода вчера и денеска донираше компанијата Центро Фрута од Виница за настраданото население во соседна Србија. 30.000 литри се веќе пристигнати, а утринава тргна на пат и вториот шлепер со останатиот дел од донацијата. Ние, како компанија во рамките на нашите можности, успеавме да одвоиме одредена количина на вода која им е необходна на нашите соседи во време на вакви елементарни неприлики, рече собственичката на компанијата Николина Георгиева. Нашата компанија реши на еден мал начин, со една мала поддршка да им помогнеме со вода, бидејќи тоа им е сега најпотребно на луѓето таму. Тоа е веќе вториот камион кој што оди за Србија, бидејќи вчера од Скопје товарено исто еден камион кој што веќе пристигнат во Србија, и мислам дека ќе им биде на неопходна таа поддршка наша, колку што можеме да им помогнеме на еден начин. Според најавите, Центро Фрута и следната недела има во план да изврши донација со минерална вода до најкритичните зони во Србија и Босна.